Почитувани, СДСМ до владата и до Комитетот за реформи во јавната администрација при Владата на Република Македонија поднесе иницијатива со предлог мерки за целосна реформа на јавната администрација. Соочени со фактот дека администрацијата во Македонија е пренатрупана, партизирана и неефикасна, сметаме дека е неопходно да се преземат мерки за крупни реформи. Јавната администрација е сервис на граѓаните и огледало на функционалноста на државата. Ваквата поставеност на државните служби го отежнува животот на граѓаните и затоа расте нивното незадоволство. Мерките кои ги предлага СДСМ, а за кои јавноста е информирана, се однесуваат на три елементи во реформите: подобрување на капацитетот на администрацијата, подобрување на условите за работа на административците и мерки за заштита од партизација на администрацијата. Во сите три групи на мерки СДСМ предлага конкретни проекти со кои ќе се прават обуки на административците преку Центар за обука на службениците, ќе се тестира нивното знаење, ќе имаат флексибилно работно време, ќе им се израмнат платите, ќе се вработуваат и ќе напредуваат според заслуги, без уцени и партиска книшка. Со мерките значително ќе се подобри капацитетот на административецот, ќе му се зголеми мотивот за работа и ќе се подобри квалитетот на услугите. Откако и ги презентиравме на јавноста пакет мерките, сега тие се наоѓаат во Владата на Република Македонија. Очекуваме дека министрите ќе ја сватат сериозноста на реформите и позитивно ќе одговорат на иницијативата на СДСМ. Реформирана администрација и ослободена од партиските агенди ни е потребна на сите, не затоа што тоа го бара од нас Европската комисија, туку за да си олесниме самите на себе си. Ако владата застане против мерките, таа не застанува против опозицијата. Им застанува на патот на граѓаните при остварување на правото на брза и квалитетна услуга. Ние како партија нема да се откажеме од мерките за реформи и ќе продолжиме со иницијативи до институциите. Но владата е таа која треба да застане зад проектите и заедно на граѓаните да им го олесниме пристапот до административните услуги.